Цивилизациите кои повеќе ги нема и оние другите кои се од илјадагодишна традиција, светот денес ги спомнува само пред нивните дострели во културата и по ништо друго. И токму во едни такви културни релации, осма година по ред Виница на Македонија и на светот им ги нуди новите вредности, создадени од благородните состојки кои ги лачат хуморот, карикатурата и сатирата. Над 400 карикатури пристигнаа во Виница, од речиси сите држави на светот. Тој факт само ја потврдува вистината дека In Vinica Veritas е најсјајната виничка културна легитимација пред 7 милиарди луѓе на земна топка. А приказната за карикатуристите кои годинава твореа на тема на пуст остров ја раскажа претседателот на жирито Миро Ѓоргиевски. Виница, или поточно домаќинот и организаторот Домот на културата Тошо Арсов, во текот на оваа работна недела пречека уметници од повеќе македонски градови, но и од странство. Токму тие ќе ни ја раскажат приказната за градот на хуморот и сатирата, истакна градоначалникот Емил Дончев, кој синоќ ќе го отвори осмиот фестивал In Vinica Veritas. Отворањето на фестивалот беше со музички перформанс на тројцата оперски пејачи Трио Џентлмен, Дејан Стоев тенор, Кристијан Антовски баритон и Дарко Нешовски тенор. На програмата денес во 18 часот е промоција на алманахот со афоризми Афористична ризница, а вечерва е театарот од Бугарија со претставата Жена ние светица.